Екипата на Крива Паланка за прв пат ќе игра финале, каде ќе се бори за шампионската титула во првата женска кошаркарска лига на Македонија. Откако тимот на Крива Паланка со победа во третиот меч над Бадел со резултатот 18-55 и конечни 2-1 во серијата обезбеди финале. Крива Паланка веќе испиша историја. За прв пат ќе биде во големото финале, каде ќе се соочи со актуелниот шампион Баскеткам од Македонска Каменица, откако шампионот со два натпревари го елиминираше тимот на МЗТ Скопје Аеродром. Кошаркарките на Крива Паланка одлично го отвори натпреварот против Бадел и веќе во првата четвртина најавија дека одат на голема победа, кога имаа предност од 25-9. На полувреме предноста беше 40-21, а до крајот Крива Паланка одигра само на рутина. Робинсон беше најдобра кај Крива Паланка со 28 поени, Меклеин имаше 19, а капитенката Алексовска постигна 13 поени. За екипата на Бадел најдобро беше капитенката Марковска со 13 поени, а Петрушевски имаше 10 поени. Утре во спортска сала Кирил и Методи во Македонска Каменица ќе се одигра првиот меч од финалето меѓу бранителот Баскеткам и Крива Паланка, која ќе биде предизвикувач. Првиот финален натпревар ќе започне во 18 часот.